Благодарам, почитувани ученици, драги наставници, ценети професори, почитуван директор на училището, декан. Прво да изразам задоволство што имам можност да бидам денеска овде во ова реномирано училиште. Директорот вика најдоброто училиште во Скопје, може би пошироко. Меѓутоа, важно е дека ова училиште, Асоц Боро Петрушевски, е училиште кое што заедно со сите ученици и наставниот кадар работат на подигнувањето на безбедноста во сообраќајот, заеднички допринесуваат да јакне таа јавна свест во делот на безбедноста и секако посебно е важно што има насочено образование токму кон запознавање на сите вештини во делот на сообраќајот. И тоа е како една клучна алка средното стручно образование, не само во доменот на тој етапен образовен процес, туку и повеќе во доменот на личната, стручна, образовна профилација на младите луѓе кои што се одлучуваат да бидат ученици токму во ова училиште. Исто така е многу важно што стекнувате знаење и вештини кои што понатаму можеме да ги искористиме, односно и вие да ги искористите и да го наградите своето образование токму во струката во која што започнувате и во средношколските денови, заради тоа што имате сериозна база на стекнати знаења, на вештини, која што е многу драгоцена за општеството генерално. И затоа сметам дека е важно да што е можно повеќе ученици продолжат токму во оваа струка, бидејќи навистина има потреба од вакви сообраќајни инженери и така натаму, кои што недостасуваат и тоа многу во институциите, а се потребни за да можеме сето она што го посакуваме во делот на сообраќајот и да биде реализирано или имплементирано. Ние заедно работиме со нашиот стратешки партнер со Факултетот за безбедност и токму низ годините наназад покажавме дека праксата и науката мора да одат заедно. И посебно сум задоволен што денеска и ќе подпишете меморандум за соработка помеѓу училиштето и Факултетот за безбедност, кој што отвара многу можности и многу перспективи и за институциите, меѓутоа и за сите вас, па и генерално за општеството, затоа што сепак и Факултетот за безбедност покрај другото се занимава и со безбедноста во сообраќајот, продлабочено изучува за овие теми, и секако заеднички констатираме каде можеме и колку можеме да го надоградиме целиот тој процес. Така да сметам дека преку соработката, преку овој меморандум навистина ќе имате сериозна можност уште во средношколските денови да добиете малку повеќе сознанија, информации, податоци, заради тоа што Факултетот има навистина многу литература од која што може да се добиват и нови сознанија. Нема да должам да ви посакам на сите на вас прво лична среќа и многу здравје, а знам дека преку многу посветеност ќе се дојде до добри резултати за сите вас и секако да видиме што е можно повеќе луѓе од вас да бидете водачи носители во струката, во областта која што сте започнале да ја изучувате веднаш после основното образование. На директорот исто му посакувам да имаат успех во работата заедно со сите наставници и да се продолжи со ова засилено темпо кое што овие изминати години покажа дека навистина може да се градат образовните институции на вистински начин и да промовираат вистински вредности. Благодарам.